Во пресрет на 28 август, денот на рударите, најголемиот македонски рудник Саса за сите свои вработени обезбеди парични награди и признанија. Саса оваа година одлучи да ги откаже сите интерни свечености поврзани со прославата на денот на рударите, а планираните средства за нивната организација да ги пренамени во проект за зголемување на безбедноста во сообраќајот во локалната заедница. Ваквата одлука следува по зачестените сообраќајни несреќи со трагични последици кои во последно време се случуваат во североисточниот дел на земјата, каде се наоѓа овој рудник. Загрижени сме за оваа тенденција, а наша приоритетна грижа е здравието. Изјави генералниот директор на рудникот Саса, Кристофер Колборн.